Од кабинетот на претседателот Стево Пендаровски информираа дека учествувал на редовната седница на Главниот координативен кризен штаб, на која биле разгледани најновите состојби во државата предизвикани од пандемијата и биле разменети информации и мислења за актуелните мерки за спречување и ширење на вирусот ковид. Ресорните министри и претставници на надлежните институции информирале за тековните активности, за превземените мерки и за ефектите од нивната имплементација. Како што се вели во соопштението, претседателот посочил дека сите надлежни институции треба да продолжат со максимална посветеност, но и координирано да ја следат епидемиолошката состојба и доколку има потреба да се разгледаат можностите за надополнување на мерките. Претседателот посебно потенцирал дека додека не се создадат услови за масовна имунизација на населението, граѓаните треба да продолжат со совесно и одговорно однесување и да ги почитуваат превентивните мерки за заштита од опасниот вирус.